Pozdrav počitovani gledači na Televizija 3, emituju vam vesti. Na početok, od kako običajno, prenesu vam informacije od našeg regiona. Во последно време, како што наближува денот на распуштање на собранието во нашиот регион, има зголемена раздвиженост на ограносите на сите политички партии. Така, обштините Дебар, Центар Жупа и Маврово Ростуше ги посетуваат членови на централните раководства, а средбите на локалните лидери со централите на партиите се редовни. Така во Дебар и Центар Жупа престојуваше делегација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, предводена од подпредседателот на партијата Оливер Спасовски. Спасовски имаше средба со членови на Социјалдемократскиот сојуз во двете општини. Пратеници на ВМРО ДПМНЕ престојуваа во Дебар и имаа средба со членови на ВМРО ДПМНЕ. Председателот на огранокот на ДУИ во Дебар Артис Пахиу информираше дека внатре партиски средби имало и во оваа партија во координација со централното раководство на партијата. Информациите говорат дека внатре партиски средби во нашиот регион се одржани и од страна на партијата Алијанса за албанците и други помали партии. Се дознава дека на сите средби станало збор за подготвување на членството во пресред на изборите кои се најавени за месец април. Во наредните денови се очекуваат нови средби на партиите со членството. Општината Маврово Ростуше одржува одлична соработка со иселениците од Реканскиот регион, кои живеат во Република Турција, како и со печелбарите во земјите на Европската Унија. Ова за Телевизија 3 го изјави градоначалникот на општината Медат Куртовски. Каква е соработката со здруженијата на нашите печалбари, да кажам? За жал сите констатираме дека масовно иселувањето од нашите територии не само, јас мислам дека ова не е само проблем на нашиот регион или на нашата држава, туку тоа е балкански проблем. Гледаме, значи пратиме дека иселувањето е масовно од целиот регион. Јас можам да кажам дека имаме одлична соработка со здруженијата кои што функционираат на териториите на европските држави. Сме во постојана комуникација, секогаш контактираме и секогаш сме на нивна страна. Значи, се нудиме ние како локална самуправа да помогнеме во делот на нашата работа да се реализираат што поголеми проекти, затоа што нашите здруженија се наши амбасадори во земјите од Европската Унија и ние сме задоволни што има наше здруженија на тие територии и што функционираат, барем за сега добро функционираат, и секогаш комуницираме со нив, ние едноставно сме и како мост меѓу нив и не само локалната самоуправа, туку и институциите од нашата држава, и веруваме дека таа соработка ќе продолжи во еднина, се со заедничка цел што повеќе да го промовираме нашиот крај не само на граѓаните на Европската Унија, туку и на нашите деца кои што таму се родени, таму живеат и кои што за жал немаат големи познавања за нашата територија, и преку овие дружења на невладините организации кои што функционираат од нашинците во овие земји, ние сакаме да им ја представиме нашата општина во подобро светло и да знаат што повеќе податоци за нашата општина, за да се интересираат и да доаѓаат што почесто во нашата општина. Е, молиме да проговориме нешто околу контактите со иселениците. 50-те години овој крај, како и крајот на Жупа и Дебар и пошироко, имаше една силна миграција и селување за Република Турција. Тогашните политички, економски состојби доведо до таква состојба населението да заминува во голем дел во Турција. Каква е соработката? Видејќи ги има многу од овој крај во Турција. Така, од селата кои што гравитира на територијата на нашата општина има многу иселеници во Република Турција и ние исто така и со нив сме во комуникација. Има повеќе здруженија на наши жители на нашата општина, не само во Измир, има наши здруженија и во Измит, има и во Истанбул, има и во другите градови, и ние секоја година сме во контакт со нив. Значи, кога имаат тие некакви настани, не покануваат и ние со задоволство присутствуваме на тие настани, секако и ние ги покануваме нив, кога, особено кога е денот на општината, ги покануваме да бидат присутни на тој ден за да се збогати тој ден, и сметам дека нашите иселеници се добро вклопени во заедницата во која што живеат, не само во Турција, туку и во другите и во европските земји. И сметаме дека таа комуникација треба да продолжи, заради тоа што само заеднички можеме сите здружено да допринесиме и да го развиваме нашиот крај, но и да ги продолжуваме традициите и обичаите кои што ги имаат нашите тука, кои што ги практикуваат во нивните земји. И јас верувам дека таа соработка ќе продолжи и во иднина,
и можам да кажам дека барем од досегашната работа со нив, ние сме задоволни од таа соработка и очекуваме дека ќе продолжи така и понатаму. И во текот на оваа година Куртовски најави продолжување на соработката со сите здруженија на иселениците и печалбарите. На патните правци Дебар Маврово и Дебар Струга во текот на ноќта, но и денеска забележани се бројни одрони на камен и земја. Според раководителот на Македонија пат во Дебар, Дејар Лимановски, одроните се расчистуваат навремено, но необходно е големо внимание од страна на возачите. Најмногу одрони има на патот Дебар Маврово на делницата Мелнички мост, Косовраќки мост, потоа во близина на Ростушки мост, како и во дел од патот кај Трница. Што се однесува до патниот правец Дебар Струга, одрони особено има кај местноста Три чешми. Во Дебар вчера хуманитарното здружение Дрита ја одбележа 20 годишнината од основањето. На активноста основачот на здружението и селеникот од Дебар во Соединетите Американски држави Рамис Дука нагласи дека во текот на изминатите две декади реализирани се бројни хуманитарни проекти во интерес на населението. Тој додаде дека во наредниот период, покрај поддршката што се дава за лицата со социјален ризик, ќе се реализираат и проекти за поддршка на талентирани ученици и студенти. Председателот на Сдруженијето, Нертил Османи, пред присутните ги изнесе сите реализирани проекти. Тој рече дека хуманитарни проекти се реализирани за време на војната на Косово, за сите жители на Косово кои беа згрижени во Дебар. Потоа помагано е на сите сиромашни лица со храна и облека. Обезбедена е опрема за дебарската болница, потоа доставени се електрични колички за лица со посебни потреби и друго. Средбата ја поздрави и градоначалникот на Дебар, Хеку Рандука, кој рече дека и тој е еден од основачите на ова здружение. Дука нагласи дека станува збор за примерно здружение кое дава голем хуманитарен придонес за Дебар и дебарчани. Поздравен збор имаше и координаторот на дебарското муфтиштво Решат Качалнику. Пред почетокот на собирот беше прикажан и документарен филм за активностите на хуманитарното здружение Дрита. Врнежите од дожд во пониските подрачја и врнежите од снег во планинските видно ќе ја подобрат состојбата со нивото на реките и Дебарското езеро. Денеска има зголемен доток на вода на реките Радика, Црн Дрим, но и реките кои во Дебарското езеро се влеваат од територијата на општина Центар Жупа. Според синоптичарите се очекува во текот на цела недела да има врнежи од дожд, што секако ќе ја подобри хидролошката состојба на водите во општина Дебар и по широкиот регион. Фудбалерите на Кораб во пресред на пролетната сезона ја одиграа првата пријателска средба на градскиот стадион во Дебар. Дебарскиот второлигаш победи против екипата на Велешта со резултат 3:1. Головите за Кораб ги постигнаа новите играчи кои се зајакнување на Кораб. Емир Алиу, кој постигна 2 гола, и Фатмир Арифи, кој постигна 1 гол. Управата на Кораб е задоволна од средбата, а екипата ја водеше новиот тренер на Кораб Боби Стојковски. Инаку, дебарскиот второлигаш покрај новиот тренер има и неколку зајакнувања, а тоа се Ерсин Фетахи, Емир Алиу, Илвер Бечири и Исмаил Абдулаху. Се очекува во меѓувреме Кораб да одигра уште неколку други пријателски надпревари. Беа тоа информациите од нашиот регион, сега информации од нашава земја. Председателот на владата на Република Северна Македонија, Оливер Спасовски, го прими председателот на Европскиот совет, Шарл Мишел, кој допатува во работна посета на нашата земја на покана на председателот на Република Северна Македонија, Стево Пендаровски. Премиерот Спасовски го пречека високиот гостин од Брисел и се задржа со него на тет-а-тет разговор. На средбата, председателот на владата Спасовски изрази благодарност за зголемоното внимание и отворените јавни изјави за поддршка што поскоро отварање на пристапните преговори уште на почетокот од преземањето на мандатот на председателот на Европскиот совет Мишел. И изрази очекување дека датумот за старт ќе биде бргу по усвојувањето на новата методологија за проширување. Откако земјите членки на Европската Унија ќе дадат согласност за усвојување за да се испочитуваат ветувањата дадени за Северна Македонија во изминатиот период. Премиерот Спасовски потенцираше дека за нашата земја тајмингот е од клучно значење, за да не се загрози реформската динамика која
допарва треба да ја постигне својата кулминација, како и преспанскиот договор во неговата важна имплементацијска фаза во предстојниот период. Мишел имаше средби и со председателот Пендаровски и лидерите на политичките партии. Председателот Стево Пендаровски и техничкиот премиер Оливер Спасовски преку социјалните мрежи изразија сочувство до турскиот народ поради силниот земјотрес во Турција, во кој засега 20 лица го загубија животот, а над 900 се повредени. Изразувам длабоко сочувство до семејствата и блиските на загинатите лица во земјотресот во Турција. Солидарност со Турција и турскиот народ, напиша Пендаровски. Спасовски пак напиша дека нашите мисли се со народот и подготвени сме да помогнеме. Изразуваме силна поддршка и солидарност со Турција и турскиот народ. Сочувство до семејствата на загинатите во страшниот земјотрес. Нашите мисли вечерва се со турските граѓани. Подготвени сме да помогнеме. Се вели во статусот на премиерот Спасовски. Самир Лума и Фејми Дауд од Медена земја се добитници на наградата за најдобра кинематографија за документарен филм на 34-тото доделување на ACC наградите. Многу е чудно да бидеш дел од оваа свеченост. Ова е прв пат некој од Македонија да биде дел од оваа церемонија за доделување на најпрестижните награди, рече Фејми Дауд. Ние сме многу возбудени, излеговме од тука со награда. Што и да кажам ќе звучи чудно со нашиот англиски, бидејќи не можам да ги искажам моите емоции и благодарност до организаторите за отворени врати на документарната кинематографија. Нас ни е мило што ние сме првите победници овде во оваа категорија. Чест ни е. Ако пребарате од каде доаѓаме, што работевме, тоа е одличен пример за сите кои сакаат да ја работат оваа работа, дека се е возможно. Можеш да ја земеш оваа награда ако си многу чесен и ако го сакаш тоа што го работиш. Тогаш ќе се оствари и твојот сон, рече Самир Лума. Почитувани гледачи, ви последивте вестите на Телевизија 3. Пријатно до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести.